Премиерот на Албанија Сали Бериша, кој денеска беше во официјална посета на Македонија, тврди дека македонците во Албанија можат слободно да учат на мајчин јазик. Но според Васил Стериовски од Македонската партија од Албанија, ситуацијата на терен го покажува спротивното од тврдењето на Бериша. Македонците во Албанија можат да учат на својот мајчин јазик, изјави премиерот на Албанија Сали Бериша по денешната средба во Скопје со неговиот колега Никола Груевски. Јас ве уверувам дека македонците и секој граѓанин на Албанија имале, имаат и ќе имаат неоспорно право да се образуваат на јазикот на кој што сакаат. Местото или земјата ги има најдобрите стандарди како според меѓународните документи за образување на малцинствата. На терен ситуацијата скоро комплетна поразлична од таа што тврди премиерот Бериша. Скоро никаде не се учи македонски во Албанија, со исклучок во Мала Преспа, каде населението е 100% македонско. Во Преспа, според законот, мора 60% од наставата во училиштата да се спроведува на македонски јазик. Според Васил Стериовски од Македонската партија во Албанија, Македонска алијанса за европска интеграција во училиштата во Мала Преспа се изучува околу 20% наспроти тоа што го налага законот. Но тоа може 20% да е реално да се спроведува, затоа што секогаш нема учебници, посебно тие предмети кои што треба да се предаваат на македонски јазик, Министерството за образование на Албанија не ги печати. И тоа е секоја година истиот, ние кој реагираме, од следната година ни кажува дека ќе ги имате сите учебници. И така се поред, 1, 2, 3 учебници има толку, толку ги учат, 20%. Стериовски додаде дека во останатите делови во Албанија воопшто не се изучува македонскиот јазик.